Изградбата на најризичната крстосница во Штип во населбата Сењак 4 нема да узурпира ниту едно граѓанско право, изјави денеска вршителот на должност директор на јавното претпријатие Стипион Игор Ефтимов. Ќе иницираме и од страна на општина Штип да биде излезено, да се направи увид и да се овозможи пристап, па макар и привремен пристап на граѓаните од овој дел. Оваа изјава доаѓа откако станари во зградата број 29 на улицата Сремски фронт се пожалија дека со почнувањето на градежните активности тие не можат да влезат во нивните подрумски простории. Проширување на раскрсницата, реконструкцијата, и ги повлачуваат, има таму две бараки, ги повлачуваат ги надоле. И фактички на нас позади на 29, улаз број на станарите, затвара се просторот до подрумите. Немаме пристап до подрумите. За сега, изградбата на оваа крстосница се одвива нормално и според Ефтимов градежните активности тука треба да привршат од 6 до 8 недели. На овој начин, Штип по долги години конечно ќе ги отстрани сите сообраќајни ризици од овој дел на градот.